Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Со кого си таков си е една стара поговорка која се користи до ден денеска. Но што мислат на оваа тема македонците? Репортерот на Радио Илинден Мелбурн ги запраша колку друштвото и пријателите влијат на однесувањето и карактерот на една личност. Колку друштвото, неговите пријатели влијаат на однесувањето и карактерот на една личност. Прашање во од нашето секојдневие и е многу често третирано и во меѓусебните разговори со луѓето. Што мислат нашите сограѓани на оваа тема? Па друштвото во главном сами го бираме. Ако не се пронаоѓаш во некој себе си, не ни можеш да се дружиш со него. Значи друштвото многу влијае, поготово кај младите што сега се оформуваат. Значи ако во друштвото не се пуши, тогаш и таа личност не би пушел. Да, мислам дека игра многу голема улога. Кедитата, па за джаве старите не рекле со кој си таков си. Сега зависи од индивидуата, меѓутоа во секој случај има влијание доколку е друштвото позитивно и поединецот да биде позитивен, доколку е друштвото негативно и поединецот да ја поприме негативната енергија и лошите навики. Секогаш влијаело и сега влијае, а колку влијае зависи од самата личност. Најлесно ни е ако нашето дете нешто сгреши да речеме дека за тоа е виновно неговото друштво. Но дали е навистина така? Јас би напоменал дека и семејството е друштво, дома. Така да повнимаваме повеќе и со обвинувањата. Проблемот може би е кај некој од нас, лично.